Прво што би споменала од она што го гледаме секојдневно, една реална слика на Ало Бушо инфолинијата е дека менталното здравје кај децата е навистина загрозено. Треба да се вложува многу повеќе. Самото општество треба да нуди повеќе бесплатни, достапни сервиси за децата и за нивното ментално здравје. Оние училишни психолози да се вистина активни и достапни за децата и секако уште од најрана возраст да им се кажува на децата повеќе за нивните чувства, дека истите се валидни и дека е во ред да се побара помош кога и да се чувствуваат вознемирено или депресивно или анксиозно. Исто така, наша препорака е што повеќе да се унапредува дигиталната писменост. Денес децата навистина голем дел од времето го поминуваат на своите телефонски уреди, несвесни за што се случува, што може да им се случи. Исто така сме сведоци дека многу пати родителите и самите наставници не препознаваат што се случува со децата, ниту пак во многу случаеви не знаат да реагираат на состојбата низ која поминуваат децата.